со цел да ги согледаме локалните околности на ширењето на болеста овде во Струга. Ги знаете последните податоци се дека околу 25 некаде потврдени случаи, 4 смртни случаи, од кои што 3 од Лабуништа, еден случај во село Татеши. Така да ја следиме одблиско ова ситуација, посебно поради локалниот развој, и затоа ми беше една од првите посети како координатори заедно со екипата тука во Струга, за да ги видиме од локалните и околности директно во комуникација со општинскиот штаб. Меѓутоа, дадовме насока на општините да создаваат и така наречени местни штабови, односно штабови на местните заедници, посебно во руралните средини, во секое село да има штаб во кој што ќе има и здравствен работник, ќе има и председател на местната заедница и локалниот полицаец, за да може уште на најлокално ниво да ги следиме состојбите и да може да ги проследуваме информации.